Моето патешествие низ руралните региони и заборавените села во Република Македонија, ете ме донесе и во Кичевскиот регион, кој се наоѓа во западниот дел на Република Македонија, сместен во Кичевската котлина, која представува јасно обликувана природна целина, опколена од сите страни со високи планини, распослан помеѓу горното сливно подрачје на реката Треска, превојот Стража, планината Бистра, протегајќи се јужно по долината на реката Треска, се до Илинска планина, па се до северниот дел на Порече, која е една од поголемите котлини во Македонија, чија што незина рамка ја прават планинските масиви Бистра и Стогово од запад, Бушева планина, Баба Сач, Бабенј и Плакенска планина на исток, чие дно на котлината е на надморска височина од 680 метри, каде што незината најниска точка се наоѓа во источниот дел кај селото Атиште на 570 метри, каде што оваа котлина преку Бродската клисура на исток се поврзува со Порече, а на југозапад преку планинскиот превој Пресека со Дебарца, а на север преку планинските превои Стражи Буковиќ со Полоската котлина, со вкупна површина од 1059 квадратни километри, каде што ниската планина Вардино, овој регион го дели на две морфолошки целини, морфолошката целина Зајас на запад и морфолошката целина Осломе на исток, чиј геолошки состав е доста сложен и представен со палеозојски шкрилци и со плиоценските и квартните седименти по дното на котлината. Овој пат решив да прошетам низ оваа историска географска област, низ историјата позната како Кичевија, која опфаќа дел од Полошкиот регион, се до планината Буковиќ, регионот Мијачија, се до Бистра планина, дел од Дебарскиот и Долнодимпровскиот регион, се до планинскиот масив Стогово, на регионот Дебарца, се до планината Голак, Беличко-пространскиот планински масив, регионот Демихисар, се до изворишчето на река Црна и планинските масиви Љубен и Стрмол, Крушевскиот регион до планинскиот масив Венец, Прилепскиот регион се до Бушева планина, регионот Порече се до планинските масиви Песјак, Челопица и Добравода и Кичевскиот регион. За да ги надополнам моите досегашни сознанија за културно-историските знаменитости во оваа регија, за чиј регион устните преданија, легендите, митовите, материјалните документи, пишаните документи датираат речиси од кога настанало човештвото, поточно речено од праисторијата, од почетокот на историјата, од античко време, старо македонско време, римскиот период, византинскиот, отоманскиот и денешното наше современије. Каде и да појдете во атарот на ова регија, ќе најдете историја и само историја. Секоја педа земја, секоја парче камен, секоја капка вода на вистина е историја на овој регион. Затоа говорат остатоците од античките, ранохристијанските, средновековните градби, како и многу тврдини, бедеми, утврдувања и други мощни стари градби. Ова регија од памтивека е наследник на сакрални градби од сите исторички епохи на целата своја територија за кичевските села и селото Подвис во еден документарен серијал со работен наслов «Патуваме низ Кичевија».
Новиот документарен серијал со работен наслов «Патуваме низ Кичевија» го започнуваме од едно од 84-те села, распослани низ Кичевијата, селото Подвис, село во кое пред 75 години, поточно речено на 23 септември 1943 година, започна со работа првото училиште, каде што за прв пат во поновата историја на македонскиот народ, учениците од ова село наставата ја слушаа на македонски мајчин јазик, кога учителот Васил Користески, роден во селото Подвис, го одржал првиот час на македонски мајчин јазик, а ученици кои за прв пат ја слушале наставата на својот мајчин јазик, македонскиот, биле 23-те деца во тоа време, родени од генерацијата од 1932, 1933 и 1934 година, чиј прв список што го направил на првиот час учителот Васил Користески, со најголема почит ќе ви го прочитам. Учениците биле Милица Андоновска, Велимир Андоновски, Ѓурѓа Божиновска, Стамболе Божиновски, Ратка Велјановска, Менка Гавриловска, Драган Гавриловски, Олгица Дамјановска, Лазар Дамјановски, Менка Димитриовска, Крстана Китановска, Борка Лазаревска, Левко Лазаревски, Лазар Наумовски, Благоја Павлевски, Витомир Поповски, Милорад Поповски, Благица Ристеска, Методија Србиновски, Драгица Томеска, Јован Томески и Иван Филиповски, со работен наслов «Село Подвис, некогаш и денес». Овој пат решив да прошетам низ Кичевското село Подвис, да ги надополнам моите досегашни сознанија за ова населено место, за чие село усните преданија, легендите, митовите, материјалните документи, пишаните документи датираат, речиси, од кога настанало човештвото и денешното наше современије. Вообичаено, кога ги посетувам заборавените македонски села, секогаш си имам мои домајкини водичи и овој пат мои домајкини водичи низ Кичевското село Подвис ми беа Миле и Наде Молерович заедно со нивните соселани. Со моите домајкини Миле и Наде Молерович, откако ги завршивме предпојдовните подготовки од Скопје до селото Подвис, трнавме рано, мощно рано во зорите што се вели, поменувајќи ја нашата речиси 120 километарска патна делница, Скопје, Тетово, Гостивар, планински превој Стража, Кичево, Охрид, за да стасаме, како што вели народот, во утринските сати во ова село и по речиси неполни 2 часа патување стасавме в село. Денот по утрото се познава, вели народот. Денот беше пролетен, небото кристално чисто, сонцето што току беше изгрејано над копачијата, а многовековното село Подвис раскошно блескотеше под зраците на кичевското сонце, зацкриено помеѓу многулетната дабова шума. Многу ви благодарам, господин Зоран Костевски, што ни дадовте можност, што дојдовте во нашето село. Навистина, јас од срце ви благодарам. И можам да ве наречам дека вие сте чуварот на меморијата на селата, на луѓето кои што живееле некогаш, сега. И она што значи чување на една традиција, на негување на една мисла дека селата, местата од каде што сите потекнува, не мора да се села, од местата од каде што ние потекнуваме, мора да градиме еден култ на почит. Не само за денешното време, туку и времето, минатото во кое што некога живееле. Јас во Подвис ми поминале најубавите денови, детските денови. Јас се сеќавам на горното село кога беше живо, затоа што сум доаѓала како дете на нелелетните распусти. Тоа биле 3 месеци незаборавни. Значи, и ден денеска го чувствувам мирисот на огништето на баба ми, кога ги готвеше, го готвеше гравчето, мирисот на млекото, на сирењето кој мој дедо Миле ги правеше. Тоа не можам никогаш да го заборам. На дружбата
ние како внуци кои што сме доаѓале, бабата наша Стојанка која што не чуваше сите, стрина ми Методица која што се грижеше за сите нас таму. И знаете, тоа се денови кои што не може да ги заборавите. Тие денови ви носат едно чувство на паметење континуирано и прераскажување на своите најблиски како е да се биде во едно село каде што немало услови како што имаат денешните деца. Денеска немало ни струја. Јас паметам кога сум доаѓала кога немало струја. Меѓутоа нешто што највеќе се сеќаваме што мојот покоен татко Драги Демјановски е еден од првите ученици на училиштето за кое што исто така една од најголемите намерени беше да малку ја подкренеме свеста на оние кои што можеби ќе не слушаат дека местото на училиштето прво на мајчин македонски јазик е многу важно за кодот во еден на еден народ, во идентитетот на еден народ, а ние тоа училиште денеска сме го оставиле буквално да пропаѓа и да не се познава. Како што ги одминувавме првите стотина метри од 2-3 километарски од планински асфалтиран пат, кој криволесто се избиваше нагоре низ дабовата шума кон селото Подвис, моите домајчини Миле и Наде Молерович ми напомнаа дека во вистинска смисла на зборот нивното село Подвис од памтивека неколку пати било селено од горното мало во долното мало и обратно, а денеска во вистинска смисла на зборот селото Подвис живее во долното мало. Не можев да се изнасладам на гледката што ја видов од раскошната колоритна убавина која природата ја искајала и му ја подарила на овој крај, надополнета со современото урбано живеење. Погледнете и уживајте. Ние се наоѓаме од Кишево на 7 километри према Копачка. Селото е почеток на Копачка. Се викат Подвис. Името го имат добиено Подвис, се наѓаат под еден рид Подвис од долу. Затоа името го носи Подвис. Инаку старите луѓе се доселени од Албанија. Може точно не знам која година се доселени, населени се на повеќе места. Селото куќи имало околу 35-40 куќи, тука некаде. Жители, секоја куќа имаше 7-8, 5 жители, така. Така, живо село беше. Се работеше, земјоделие, стока чува. Со тоа народот се занимаваше, живеше. Имаше многу голема слога измеѓу нас, се славеше многу слави, поготово нас ми е славата Насојн, Водици, Велик ден, Ѓурѓов ден, сите тие слави се славеја така. На селото нашим се комшијски села, Каршија нас Лавчани, малу подолу Добреноиц, Поплжани, нагоре Копачка се овие, Душугубица, Малкојц, Елојц, Попојц, Иванчишта, тоа е Копачка сета. Колку мала има твоето родно село? Две мала. Кои се тие? Горно мало и долно мало. Така. Како ви се вика вашата црква во село? Црквата наша се вика Свети Танасија. Та е донесена од Албанија. Ко се населиле, тамо имале црквиче Свети Танасија и икона и отаде е донесено и преселено овде. Овде селото наше е за време турско немало како што имале сите села
sejmeni, a selo to naše nemalo, zato što imalo tuka komiti vojvodi, ti je bile komiti Arso vojvoda, duri poteknut i Kuzman kapitan od Podvis. Ja sam rodena u selu Inče, Makedonski Brod. Porečijata. 44. godina, 25. oktobar. Od koje familija se... Familijata moja se vika Zmejkovska. Djeda mi moj Milan, baba mi Velika. Taka. Nije sne poteklo šest djeca, trojica brajke i tri sestri. Taka. Od familijata moja. Taka. Ja ako dojde u selu, obiše mnogo živo selo. Mnogo imaše narod, su zapamtila mnogo starih ljudje. Stari ljudje... Под некој пат кој ќе не спе и бруа ноќе. А и многу стари луѓе имаше. Многу со жени су се дружила, све што ми кажувале за селоно. Како е потекнато, што е, тие биле двајца брајки, да обанија трпе и Димо Каракаш. Се дојде Дим Горнато, мало се викат Трпковци, ние се вика Димо Каракашовски. Долното мало. И се збираа на Велик ден, имам на Цретово, и се подшколувано долу. Тука се збира на Гюргиоен и на Великден, на Дуовден, пак долу се збира над куќата наша кога се биле. И тоа беше весело, в црква се оеше после 12 сатот на Дуовден. Многу убаво беше, сите мажи, жени, деца, све беа појдени. Софра се ставуеше, си дававне, например, горното мало идеше кај нас на ракија. Шо си имаш дома, кромиче, сиренце, тоа си беше туршија. Колку дена траја славите? Три дена. Три дена? Три дена. Заслов, па на Свети Танасен и другата ден на први, со Гродномалци. По кракио престој, така да речам, воде нештото село Подвис, нашио патком старото село Подвис, го продолжихме со теренско возило, затоа што одовде, од доното мало, од така да речам, новата урбана населба на селото Подвис, до старото село Подвис, води 3 километарски планински земјен пат, кој пат джипот од марката Мерцедес неуморно ги собладуваше планинските угорници и кривини под вештите раце на господинот Горан Димовски од селото Видрани. И по речи си 30-тина минути искачување по угорницата, стазавме во горното мало, во старото село Подвис. Не може да се изначудам на гледката што ја видов на ова некогашно живо село. Погледнете и уверете се сами. Не може да си поверувам себе си дека во ова село одамна згаснал животот. Мештаните одамна си заминале. Одамна ја нема селската идила. Ги нема некогашните градби со селска архитектура. Тоа што остана од неа, денеска се зацкриени помеѓу израснатите трење и капини, каде што младите дабови фиданки се уште се обидуваат да ги заштитат од забот на времето. Ете само ова остана од нашето старо село Подвис, Зоране, ми велеше Наде Молерович. Пред неколку години само една селска градба се уште му одолеваше на забот на времето. Тоа е училишната зграда и нашата црква Свети Атанасије беше пред руинирање. Ете како што гледаш, нашата црква ја вознову додека училишната зграда за жал пропаѓа, оставена е сама на себе си, а како што гледаш, тоа што остана од неа, денеска е заскриено помеѓу израснатите трени и капини. Зоране, ми рече Наде Милоевиќ, пред да ти ја раскажеме приказната за ова некогашна училишна зграда, имам еден предлог. Најпрво да те запознам со моите соселани, кои сите се собрани во црковниот двор на нашата црква Свети Атанасије и оттаму сите ние ќе ти раскажеме многу-многу приказни за моето родно село Подвис. Предлогот
со задоволство го прифатив. Откако со насобраните селани во црковниот двор на црквата Свети Атанасие, си рековме здраво живо, мештаните, приказната за нивното село Подвис, ја започнаа со историјата на нивниот многовековен македонски христијански православен храм Свети Атанасие. Јас сум Горан Трајановски, покорен од ова место од овака, потекнувам од Подвис, селото Подвис, Кичевско, каде што е отворено првото школа на македонски јазик во Македонија. Вратен сум од овака на селските корени 92 година. Вратен сум бидејќи многу ме влечит. Тоа е благослов и од Бога, дарба од Бога, ваква природа, ваков воздух, го нема нигде. Тоа е само во Македонија може да се сретне. И од тие прилики и од тие причини сум дојден овака и тука живеам. Сакаме да го изградиме, да го обновиме селото Подвис, така да, ко што гледате, еве се наоѓаме пред црквата Свети Атанасие во село Подвис, која е изградена 1813 година, го пишува то на, во отарското место, на Светото писмо. И сега во 2015 година е решивме да ја обновиме, затоа му е една чиста, гласна и јасна да сите македонци да не се плашат од името своја права порака, каде и да си, да се гордееш што си македонец. Втора порака, да не се напуштат гнездата наши македонски, каде што сне, каде што сум јас тука, а не значи дека јас не сум роден тука, но коренот ме влечи. Кај што е почината баба ми, дедо ми, прадедо ми, прабаба ми и многу, многу други, сите сне овде, цела фамилија, една сите овде, вака што гледате, можете да видите, тоа е едно гнездо од подвижани, горди, весели. До ден денеска живееме во Подвис и се гордееме со нашето село, па покушаваме вака да го обновиме, да се вратиме и што повеќе да има жители во Подвис. Јас Борче Ристевски, потекло од истото село, село Подвис. Роден по мајка и по татко од истото село, татко ми Славе Ристевски, роден 29-та година, мајка 31-та година, Живка, и таа е родена во истото село. Јас роден 59-та година, живеам тука и планирам да живеам и понатака тука. Јас сум Миле Малерович, роден и израснат во Кочани. И за мене Рамница, низина е нешто својствено од мали нозе. И ајде да кажам и тоа, првото доаѓање и второто, например, која ќе дојдевме со сопругата. И леле што ми е убаво, леле што ми е убаво. Јас како таков израснат во Рамница, што ти е посебно убаво, што има тука убаво? Такви ми беа обично коментарите. Меѓутоа, денес ми се чини сум поголем подвижанец и од неа и од подвижаниве. Колку пати и на нив кој ќе им кажам, уживајте луѓе во ова, ова што е, го нема. Уживајте. И тие ми се чудат од друга страна. Меѓутоа, мене ми е стварно убаво. А и од прилика сум од секојаш техничка служба, технички сервис тука, како зет поготово. Јас сум Владо Дамјановски, син на Драге, братучет на Љупче, кој веројатно ќе го видите во емисија. И мене ме врзуваат многу спомени за Подвис, иако фактички сум роден во Скопје. Меѓутоа, судбината била
да во 1963 година, кога беше катастрофалниот земјотрес во Скопје, моето училиште, каде што требаше да одам прво одделение, се разруши и мене ме пратија овде ка мајка ми и татко. Така да Подвис, јас го имам учено првото одделение во 1963 година, кое беше во долниот дел. Значи тоа што го видовме горе старото беше за приредби и за такви настани. Подвис е место кое сега и јас го сметам како моје родно место, иако реков сум роден во Скопје, и како што може да видите има прекрасна природа во околината, многу убави дрвја, овошја, цветиња, јагоди, цреши, нема што нема. Иако живеам веќе 30 години и работам во Австралија, скоро секоја година доаѓам овдека и моите батерии се наполнуваат во Подвис. И би сакал да се спаси сето оно што може да се спаси. Меѓутоа, драго ми е да кажам дека од Австралија успеавме да помогнеме и да собереме нешто пари, да помогнеме на селаните да се реновира црквата. Ете, се направи еден прекрасен иконостас, се уште има работи да се довршат, меѓутоа црквата добива еден убав изглед и многу ми е драго и горчам за тоа. Посебно ми е драго да ја представам мојата сопруга Алисон Джајлс Дамјановска, која е австралијанка. Меѓутоа, таа толку ја засака Македонија и Подвис. Иако сме тука на кратко време, таа вели, ти оди си назад во Австралија, јас сакам да останам овдека. Така да таа ќе каже повеќе за нејзиното видување и јас се надевам дека тоа ќе биде добар пример дека Подвис е убав за сите, не само за нас македонците. Podvis is beautiful. I'm blessed by God to come to Podvis because not many Australians would know about Podvis. It's so quiet. It's full of fruit trees, organic trees, fresh water. Birds singing in the morning. The birds. The village people are really friendly and they always say hello, welcome me. It's lovely to be here. It's so different from Australia. There's no traffic. It's just peaceful. И уште една порака на македонските, сите наши македонци во Австралија, Америка и Канада, од вашата сопруга. And any message for all the people in Australia and Canada and America that might be watching this? I'm not sure. Come and see for yourself. Yeah, appreciate the beauty that we still have in Macedonia. Appreciate some of the old gifts that we have. Modern living is not for everyone. It's lovely to see the richness of life in these places and how valuable they are, and to come back to these villages and live a genuine and life. And help restore the ruined villages, the deserted villages. Yeah. Да помогнат да се обнуват некои села, да не се остават комплетно, да се растурат како што видовме. И на крајот, еден поздрав на македонски јазик. Научи ли нешто? Да, да. You know something to say in Macedonia, like farewell in Macedonian? Да. Сменога сакам Македонија, сменога сакам мој убав маж и yes. Поздрав. Ајде за Македонија, до Македонија. Повелете сите во Македонија. Повелете, пријатно и многу благодарам. Зоране, ми рече Љупчо Дамјановски, предлагам да прошетаме ни селово заедно со нас, да видиш што остана од селово, да се обидеме да го најдеме сред селото, а оттаму да прошетаме низ некогашните селски пациња и сокачиња, а попатно ќе ти ги раскажиме сите приказни за историското минато на мое во село. И овој предлог со задоволство го прифатив. На левава страна или десната страна од патов, гледано во овај правец, постојат 4 куќи. И сега не се гледа дури ни темел од ним се гледа. Едно од ретките работи што се случуваат во старото село. Еве овде Антонио Стојковски собра сила и храброст да изгради нова викендичка на старите темели и на старото место кај што му било кучичката.
Ова е куќа од поѓе фамилија, Поповска се вика. На времето бил Поп тој. Е, сега од тука потекнувата. Роде, Витомир, Велко е бил, да, Велко Поповски. Велко, Витомир и Бошко. Ти и Бошко е подолу, Бошко е друга куќа. Значи, тие се три фамилија од ова куќа. Беше многу голема куќа на три спрата. Многу бава, јас сетјам чардаци. Да, чардаци, и од долна страна имаше чардаци. Да. И сите што да навода овдека, мораш да помнам кај. Да, јаболко, кој знае колку генерации од деца овде трчале, грабале и јаделе. Сега останала да си раѓа, нема кој да го бере, може би некој целаните долу, меѓутоа, тоа зборува дека животот навистина си тече, си врви. Јаболкото повторно раѓа. А јаболкото раѓа. Да, кажи го. Мајка ми потекнува од ова село. И остатоци имат од куќата само овие камења, ништо друго. На ова место било куќата, да, кај што живеела и се родила. Значи, ова е првото слободно училиште на македонски јазик во Македонија, кој е отворено во 1943 година. Татко ми, мој покоен Драги Драмјановски, беше еден од учениците. И е многу жално да се види дека се распаѓа и дека никој не води сметка да го реставрира. Почитувани мои, се наоѓам во едно од 1794 села во Македонија, едно од заборавените села во Македонија, селото Подвис. Се наоѓам овдека во некогашната зграда, во некогашното училиште во селото Подвис, каде што на 23 септември 1943 година за прв пат се слушнал македонскиот јазик, за прв пат почнувале да се учат македонските букви, македонската азбука и за прв пат да се учи, така да речам, мајчиниот јазик. Од ова училишна зграда, денес кај во селото Подвис, остана само ова. Ке ме замолам, почитувани мои, со окото на камерата да проследите и сами пресудете. Почитувани мои, приказната за училишната зграда, која се уште и одолева на забод на времето, каде што во далечната 1943 година, на 23 септември, за прв пат во публичката историја на македонскиот народ, каде што учителот Васил Користевски, заедно со 23-те ученици од ова село, го започна првиот час на македонски мајкин јазик, ке дознаете, во следното продолжение на оваа репортажа.